Само 5 дена пред да ја изврши двојната ликвидација во Велес, на 39 годишниот скопјанец Илија Стефановски судот му ја укинал мерката забрана да го напушта домот и да се јавува во полиција, откако обвинителството го побарало тоа. Ова доаѓа на крајот на рочиштето, на кое Велешкиот суд минатата среда го осудил на условна казна од 16 месеци за загрозување на сигурноста и насилство, кое го вршел врз неговата поранешна девојка, 31 годишната Росица. Но судот му е продолжил забраната да и се приближува. И покрај тоа, Стефановски вчера ја уби Росица и незиниот 74 годишен татко, а потоа си пресуди и себе си. Основен суд Велес донесе и решение со кое останува во сила мерката на предпазливост, забрана на приближување или воспоставување, односно одржување контакти или врски со лицата РК и ИМ, и тоа се додека има потреба, а најдолго до правосилноста на пресудата, а определените мерки на предпазливост, забрана на обвинетиот да го напушти живеалиштето, односно престојувалиштето, и обврска обвинетиот да се јавува повремено на определено службено лице во просториите на СВР Скопје, еднаш во седмицата согласно, се укинуваат по предлог на јавниот обвинител и согласност на бранителот. Во меѓувреме, Коцева го пријавила Стефановски за неизвршување судска одлука и за нови напади, и испраќал заканувачки пораки, се приближил до незиниот дом и запалил автомобил на незиниот татко. Обвинителството издало наредби за прибирање телефонски докази и видеоснимки. Паралелно, таа го пријавила и во Скопското обвинителство за настан од декември 2024, кога тој се обидел да ја затвори во стан и нанел повреда. Стефановски возел со контрапријава за лажно пријавување, која била отфрлена. Од обвинителството велат дека Стефановски били предмет на психијатриско вештачење. Вештото лице се произнесе дека тој не боледува од душевна болест, бил пресметлив во моментот на сторување на делото, бил способен да го свати значењето на своите постапки и кај него не е регистрирана патолошка обсесивност или патолошка фиксација кон оштетената. Во полициската евиденција се забележани повеќе инциденти меѓу Стефановски и Коцева од крајот на 2024 до летото 25 година. Коцева пријавила вознемирување и физички напади во јануари и март, заканувачки графити и палење автомобил во мај, пронајдено USB со интимни снимки во јуни и непочитување на судска забрана во јули. Против Стефановски има и кривична пријава за семејно насилство од декември 2024, додека тој поднел неколку поплаки против Коцева, по кои полицијата водела службени разговори. Сето ова, за жал, заврши трагично, кога вчера околу 15 часот и 30 минути Стефановски дошол во куќата на Коцеви во Велес. Таму го затекнал само таткото на Росица, кого со нож го избодел до смрт. Откако не можела да го добие својот татко на телефон, Росица заедно со својот партнер дошла во домот. Само што влегле внатре, Стефановски веднаш ја нападнал и со повеќе убоди и нанел смртоносни повреди. Таа искарварила на самото место. По злосторството, Стефановски се затворил во една од просториите во куќата и со ножот си го одзел животот. Трагедијата го потресе Велес и повторно ја отвори дилемата колку се ефективни мерките за заштита на жртвите на семејно и партнерско насилство.